Функционалните канализациони и водоводни системи не се историски нов феномен. Всушност, тие се стар феномен од 2500 години. И во 2026 година да ни се случи ваква ситуација од вакви размери е незамисливо. Тоа како општество не смееме да си го дозволиме ни на сон. Дополнително, очигледен е пропустот на здравствениот систем. Во ситуација кога имаме очигледна пандемија, не е дозволиво прв државен орган кој што ќе интервенира и кој што ќе иницира одговор, широк одговор на државниот апарат, да биде правосуден орган, или во случајов тоа да биде јавното обвинителство. Тука очигледно потфрли здравствениот систем кој што мораше прв да алармира и да иницира државен одговор. Сѐ на сѐ, ова е данокот кој што го плаќаме како општество за тоа што изминативе 30 години се партизираат институциите и што се уништува сѐ што е јавно и државен апарат за тесни партиски интереси.